Браќата Владо и Ристо Димитриевски од денеска можат полесно да се движат низ својот дом. Двајцата боледуваат од мускулна дистрофија поради што се целосно неподвижни. Тие денеска добија хидроуличен лифт со кој се олеснува нивното станување од креветот и преместувањето во седечка положба. Предходно нивната мајка Лилјана мораше со употреба на физичка сила да ги реализира овие движења. Хидроуличниот лифт за домашна употреба го донира локалната самоуправа во соработка со Сдруженијето на лица заболени од церебрална парализа. Ристо и Владо ќе можат да го употребуваат и на тој начин да ја помогнеме на тетка Лилјана да може посамостојно и многу полесно да се грижи за нив двајцата, да ги крева од креветот и да можат нормално да ги употребуваат своите колички, да излегуваат надвор и малце повеќе да се дружат и со останатите луѓе. Од локалната самоуправа велат дека и во следниот период ќе се продолжи со помош на лицата со хендикеп. Сите активности се дел од општинскиот акционен план за лица со посебни потреби. Во следниот период е предвидено да се отстранат сите архитектонски бариери во градот кои попречуваат движење на лицата со хендикеп. Општина Велес продолжува континуирано да излегува во пресрам да барањата преку здруженијата, преку нашите активисти кои што учествуваат у тие здруженија, да помагаме на лицата со посебни потреби и ценам дека ова што го правиме во моментов е дел од она, дел од стратегијата што е предвидена за помош на тие лица. Мајката на Владо и Ристо не солзи раскажува како досега се грижела за своите синови. Вели дека со хидроуличниот лифт сега ќе се олесни движењето низ домот на двете деца. На Далиборка во невладената организација што стварно се грижи за нас, сме благодарни, исто и на градоначалникот му благодариме, што ќе ни се олесни работата, досега што ни била многу тешка, претешка како мајка на двајца сина, толка ви големи, јас сум презадоволна. Што да ви кажам друго? Тоа е, задоволство ми е и им благодарам што стварно се трудат да ни помогнат. Хидроуличниот лифт за домашна употреба е трето помагало за лицата со инвалидност во Велес кое го набавува општината. Предходно локалната самоуправа донираше две електромоторни инвалидски колички. Дваесетмина талентирани средношколци и студенти ќе стипендира Општина Велес. Локалната самоуправа го распиша конкурсот за стипендирање ученици и студенти од Велес. Право да учествуваат имаат средношколци од 3-та и 4-та година и студенти со запишана минимум 2-та година. Советот на Општината Велес смогна сили и издействува, изгласа и донес одлука, затоа и толку доцниме. Бројот на стипендии кои досега ги доделувавме, а беа 8 за средношколците и 8 за најдобрите студенти, од оваа учебна година и од оваа академска година да се зголеми за плюс 2. Така што од оваа учебна година се распишува конкурсот за доделување на 10 наместо на 8 средношколски стипендии и за 10 наместо за 8 стипендии за талентираните студенти. Освен успехот, за добивање на стипендијата дополнително се вреднуваат награди од државни и меѓународни надпревари. За средношколците необходно е да се има континуиран одличен успех, додека кај студентите просекот треба да е над 9. За прв пат годинава, при одлучувањето кој да ги добие стипендиите, ќе се води сметка за економската состојба на семејството. И повикуваме сите ученици, средношколци, кои остваруваат различни успеси на меѓународни и на државни надпревари, кои имаат континуиран одличен успех и кои сметаат дека ја заслужуваат оваа стипендија, да ги подготват документите кои ги имаме во конкурсната документација. Конкурсната документација е објавена на сите веб портали на Општината Велес, еве сега и вас ви информираме како медиуми, може да ги видат сите потребни конкурсни документи и да ги приложат заклучно до 17 ноември. Од локалната самоуправа велат дека во годините наназад имало добар интерес кај учениците за добивање на една од двата вида стипендии. Стипендиите се за 9 месеци, а нивната висина изнесува 1500 денари за средношколците и 2000 денари за студентите месечно. Огласот за пријавување на конкурсот за стипендирање на талентирани ученици и студенти ќе трае до 17 ноември. Во
изминатиот период владата предводена од ВМРО ДПМН е континуирано вложува во развојот на културата во градот, велат од Обштинскиот комитет на партијата. Денеска на пресконференција ги потенцираа сите реализирани проекти. Како најголема инвестиција, партијата ја потенцира изградбата на новата театарска зграда. Велес доби една од најсовремените театарски згради во Република Македонија. За незината изградба и опремување вложени се 11,9 милиони евра. Објектот се простира на површина од 4200 квадратни метри и располага со голема сала со капацитет од 370 посетители и мала сцена со можност да прими до 110 посетители. Освен ова, од ВМРО ДПМН е велат дека се реконструираше и спомен Костурницата за што се инвестирани 4,5 милиони денари. Од Обштинскиот комитет на партијата додаваат дека се реализирани активности и во Народниот музеј, локалната библиотека, салата Бели Мугри. Во административната зграда на Народниот музеј сменета е влезната врата, прозорците, подот и санирани се зидовите со што е направена целосна топлинска изолација во објектот. Исто така, реконструирана е кровната конструкција, променети се олуците и санирани се последиците од влагата во објектот. На тој начин, создадени се услови за правилно чување на депонираните музејски артефакти. Од ВМРО ДПМН е велат дека Велес и понатаму ќе биде столб на културата во Македонија и затоа ќе се продолжи со инвестиции во оваа област.